За ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата нема мали населени места, нема небитни населени места и нема места кои што нема да ги посетиме во акцијата „Ова е Македонија“. Денеска во рамки на акцијата заедно со доктор Жаклина Шопова, заедно со советниците од општина Стара Наградиште Драган Спасиќ, од општина Куманово Елена Доцевска Божиновски и целиот тим, бевме во посета на општина Старо Нагоричане. Го посетивме населеното место Алгуња, каде што Нешо, жител на тоа село, кој што сака да остане да живее таму, се пожали дека апсолутно условите за живење таму се катастрофални, се чувствуваат заборавени и од централната и од локалната власт. Сака да инвестира, сака да работи, да добие државно земјоделско земјиште, иако во овие краишта го има во изобилие, тој сепак ради бирократија не може да дојде до такво земјиште. Моментално сме во Никуљане, позади нас е училиштето кое што е во девастирачка состојба и тука учат две дечиња, за жал, затоа што ваквите субстандардни услови ги одвраќаат граѓаните и се почесто се иселуваат од овие места. Мора секаде, затоа што Македонија е ова што го гледате, Македонија е секој еден граѓанин на Република Македонија и мора заеднички да ја поразиме оваа однародена власт предводена од ДУИ, а поддржана од СДС, за да можеме заедно со народот да ја вратиме надежта, да ја направиме економска преродба на Македонија и луѓето да си останат на своите огништа, онаму каде што се родиле, онаму каде што сакаат да живеат.